антикорупционерите паѓаат градоначалници и премиери, кај на членовите уште што не почнале да агитираат на избори. Денес, надвор од закон, тежат огласи за вработување, реклами за градоначалникот на Скопје. Центарот на градот е преплавен со постери на Владимир Тодоровиќ. Ако погледнеме на нејзиниот вебсайт, последната активност им била на 24 октомври 2011 година. И тоа замислете. Едукација за антикорупцијска борба во основните училишта. Ова што денес ќе ви го презентираме е само капка од морето криминал на нашите функционери. Ќе почнеме со координаторот и замени координаторот на ВМРО ДПМН. Силвана Бонева, си да ја познаваме. Можете ли да замислите дека само во 2010 година Бонева купила куќа за одмор со двор во Стар Дојран од 446 метри квадратни. Исто така, купила и куќа со двор од 358 метри квадратни во Струмица. Земјоделско земјиште од 2374 метри квадратни во село Негорци и 2520 метри квадратни во село Моноспита во Струмица во 2010 година. При тоа секако вози Opel Astra која што ја купила во 2009 година, а на различни сметки во банка има приближно 19.000 евра само во 2011 година. А господинот Илија Китановски, на кого и премиерот може да му позавиди за возниот парк, пријавил Golf 5-ка во 2008 година, Audi A5-ка во 2010 година и Audi Q5-ка во 2011 година. Покрај тоа, во 2010 година купил деловен простор во вредност од 12 милиони денари и градежно земјиште од 1 милион денари.